Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/macedonian. SPS, a world of difference. You're with SPS Macedonian on mobile, online and on radio. Вие сте со SPS на Македонски, на мобилен, преко интернет и на радио. SPS е модава признание на традиционалните собственици на земјата, народот Wurundjeri Woi Wurrung на нацијата Кулин, минати и сегашни. Добар ден, денеска е 7 ноември, со вас е Маргарита Василева. Повестите се префрлуваме во Македонија, каде политичкиот врв упати честитки до идниот председател на Соединетите Американски држави Доналд Трамп и до американскиот народ. И Вардар филм започна со дигитализација на аудиолентите од периодот помеѓу 1940 до 2000-та. Станува збор за околу 400 ленти кои содржат радиодрами, документарни филмови, македонска и албанска музика, репортажи и работни фајлови од филмските класици во продукција на Вардар филм. Ќе чуете поопширен извештај по 15 минути. А од домашните содржини, откако претходно оваа година АЗИО го подигна нивото на закана од тероризам во Австралија поради загриженост околу безбедноста, од АЗИО велат дека тие грижи се покажале како точни. И неодамна се одбележа меѓународниот ден за ставање крај на неказнивоста на злосторствата против новинарите, меѓутоа бројот на жртвите на палестинските новинари продолжува да расте, со што се загрозува слободата на изразување за она што навистина се случува во Газа, велат Обединетите нации. А кон крајот на програмата, бидете со нас повторно за нашата редовна попладневна средба со Джим Томев и третиот дел од образложението за зборот еднаквост, низ еволуирањето на зборот и крајната дефиниција на просветителниот филозоф Имануел Кант, еден од најистакнатите мислители на просветителството. Останете со нас, сега следуваат вестите на SPS со Ана Аврамовска. Денешниот билтен. Камала Харис му се јави на Доналд Трамп за да му честита за победата на председателските избори во Соединетите Американски држави. Светските лидери го поздравуваат изборот на Доналд Трамп, а и политичкиот врв во Македонија со честитки до идниот председател и до американскиот народ. Сојузната влада итно се движи кон нови регулативи за да овозможи електронско следење и полициски час за луѓето ослободени од имиграцијски притвор. Поранешниот американски председател Доналд Трамп победи на председателските избори во Соединетите Американски држави со речиси 72 милиони гласови, во споредба со речиси 67 милиони гласови на неговата противничка од Демократската партија Камала Харис. Републиканската партија досега има освоено 294 електорски гласови во споредба со 223 гласа за Демократската партија. И подпредседателката на Соединетите Американски држави господја Харис и американскиот председател Џо Бајден му се јавија на господин Трамп за да му честитаат за оваа победа. Господја Харис веќе се обрати на своите поддржувачи на незиниот универзитет Хауард за јавно да го признае поразот. We must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition, and that we will engage in a peaceful transfer of power. Во својот победнички говор во Флорида, господин Трамп вети дека ќе владее за сите американци, велејки дека ќе контролира имиграцијата и ќе ѝ помогне на земјата да заздрави. America has given us an unprecedented and powerful mandate. We have taken back control of the Senate. Wow, that's good. Frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country, and maybe beyond.
господин Трамп ќе се врати на највисоката функција во нацијата 4 години по поразот на изборите во 2020 година, обидувајќи се да ги поништи резултатите, соочен со две председателски отповикувања, кривични пресуди и многу други кривични пријави. Светските лидери, вклучувајќи ги британските и израелските лидери, му честитаа на Доналд Трамп за неговата изборна победа. Британскиот премиер Сир Кир Стамер ја нарече оваа победа историска. Mr. Speaker, can I begin by congratulating President-elect Trump on his historic election victory? As the closest of allies, the UK and US will continue to work together to protect our shared values of freedom and democracy. And having had dinner with President-elect Trump just a few weeks ago, I look forward to working with him in the years to come. Сепак, градоначалникот на Лондон, Садик Кан, одби да му честита на републиканецот, велејќи дека резултатите покажале дека напредокот не е неизбежен. Израелскиот премиер, Бенджамин Нетанјаху, ја прослави победата на Трамп, велејќи дека тоа е најголемото враќање во историјата. А францускиот председател, Емануел Макрон, изрази подготвеност за соработка со администрацијата на Трамп. Украинскиот председател Володимир Зеленски му честиташе на Трамп и изрази надеж за континуирана подршка во војната на земјата против Русија. Генералниот секретар на НАТО Марк Руте вели дека раководството на господин Трамп ќе биде и од клучно значење за да се одржи силата на безбедносната алијанса. И председателката на Македонија Гордана Силјановска-Давкова и лидерите на политичките партии во Македонија му ја честитаа победата на Доналд Трамп. Давкова во честитката истакна дека земјата ќе продолжи да ги поддржува американските и глобалните напори за мирот, стабилноста и безбедноста засновани на потребата од правда, почитување на меѓународното право, слобода и човековото достоинство во светот. И акциите во Соединетите Американски Држави и биткоинот се зголемија откако поранешниот председател на Соединетите Американски Држави Доналд Трамп победи на председателските избори. Инвеститорите се обложуваа дека враќањето на Трамп во Белата куќа ќе го потикне растот, ќе ги намали даноците и ќе ја намали бирократијата. Цената на криптовалутата биткоин скокна за 9%, а компанијата за електрични автомобили на милиардерот Илон Маск, Тесла, скокна за 14% поради поддршката на Маск за Трамп. Групата за медиуми и технологија на господин Трамп се зголеми за речиси 4%. Индексот Dow Jones и S&P 500 индексот скокна на рекордни височини. А денеска започнува и истрагата од страната на телото за следење на потрошувачите, каде клиентите и добувувачите на храна ќе ги искажат своите поплаки за цените во супермаркетите. Австралиската комисија за конкуренција и потрошувачи, ACCC, ќе започне серија јавни расправи за истрага во секторот на супермаркети. Први се групите за застапување на потрошувачите и представниците на добувувачите, а ќе присуствуваат и група на потрошувачи Choice и Австралискиот совет за храна и намирници. Aldi, Metcash, Woolworths и Coles ќе присуствуваат на сослушувањето во наредните денови. Coles и Woolworths се цел на критики бидејќи австралиците ги обвинијат бидејќи ја користат кризата со трошоците за живот. Сојузната влада итно се движи кон нови регулативи за да се овозможи електронско следење и полициски час за луѓето ослободени од имиграцијски притвор. Вчера, највисокиот суд во земјава пресуди дека законите кои наметнуваат строги услови за ослободените притвореници се незаконски. Владата на Албанезе денеска ќе воведе итна легислатива за да ја заобиколи пресудата на високиот суд. Министерот за внатрешни работи Тони Берг вели дека новата легислатива ќе овозможи електронско следење и ќе ја зајакне моќта на владата да ги депортира луѓето чии визи се откажани. Our first preference when you cancel someone's visa is you want them to leave the country. And I'm wanting to strengthen our powers to be able to do that. Тестирањето на отпадните води откри дека употребата на кетамин е зголемена на рекордно ниво во Австралија. Помеѓу декември минатата година и април, нивоата на екскреција го достигна највисокото регистрирано ниво од почетокот на извештаите за отпадни води на Австралиската комисија за криминално разузнавање во 2016 година. Лекот се користи од лекари и ветеринари како анестетик и за справување со болката, но најчесто се злоупотребува поради неговите халуциногени дисоцијативни ефекти.
Мелбурн имаше највисоки стапки и просечни нивоа на кетамин во главниот град, а Викторија највисоки просечни регионални нивоа. Председавачот на истрагата за кажување на вистината или truth telling во Квинсленд, Джош Креймер, денеска треба да се сретне со новата либерална национална влада за да разговара за еднината на истрагата за кажување вистина. Тоа доаѓа откако новоизбраната влада на Криста Фули одлучи да ја паузира истрагата за кажување на вистината и исцелување на државата. Одлуката предизвика бес и голема загриженост кај домородните заедници во Квинсленд. Господин Креймер вели дека ќе се сретне со Фиона Симпсон, државниот министер за абориджините и жителите од Торес Теснецот. Тој ја повикува владата на Криста Фули да ја разјасни нивната намера да ја прекине истрагата и да одговори на загриженоста на заедниците. Тој вели дека многу старешини кои поминали низ актот за заштита на државата стареат и тие се очени за историјата правилно да се запише. We know in the community we're losing important people every day, particularly our elders. So we had released our first report just prior to the election on the 25th of October. Our first report which set out where we wanted to be between now and 2026, and that was to travel across all regions in Queensland to take evidence, or to work with and take evidence from community members and particularly elders. So it's really disappointing now that all that's on hold, but likely with the government's intention, you know, that opportunity being missed. Неколку експлозии се слушнаа во Бејрут, а причината за експлозиите кои се случија во вечерните часови по локално време не е веднаш позната. На југ спасувачите велат дека ги пронашле телата на 30 лица убиени во израелскиот воздушен напад врз стамбена зграда во крајбрежниот град Барија. Израелската војска соопшти дека ја погодила терористичката инфраструктура на Хезбола. Либанското министерство за здравство соопшти дека најмалку 3000 луѓе се убиени, а околу 13500 се ранети во Либан од избувнувањето на конфликтот меѓу Израел и Хезбола минатата година. И од најновата курсна листа за денеска, 1 австралиски долар се менува за 0,60 евра, 0,66 американски долари и 37 македонски денари, додека 1 американски долар се менува за 56,05 македонски денари, а пак 1 евро за 61,1 македонски денар. Временската прогноза за главните градови утре во Перт врнежливо со максимална температура до 26 степени, Еделид врнежливо со максимална температура до 21 степен, во Мелбурн облачно температура до 21 степен, во Хобарт облачно и ветровито со максимална температура до 17 степени, во Камбера ветровито со максимална температура до 24 степени, во Сиднеј сончево и температура до 30 степени, во Брисбен врнежливо со можност за бура и максимална температура до 34 степени, во Дарвин облачно и максимална температура до 35 степени, Али Спрингс облачно и максимална температура до 36 степени. Тоа бе вестите на SPS со Ана Аврамовска за 7 ноември. Останете со нас и за најактуелните настани во Македонија, зашто ќе известиме по неколку промотивни пораки од SPS. Ја следите програмата на SPS на Македонски, со вас е Маргарита Василева. Наред е извештајот од Македонија за 7 ноември. Политичкиот врв во Македонија со честетки до идниот председател на САД Доналд Трамп и до американскиот народ. За денеска нема договорено средба помеѓу премиерот Христијан Мицкоски и бугарскиот председател Румен Радев во Будимпешта, каде ќе се одржи самитот на Европската политичка заедница. Премиерот Мицкоски им порача на СДСМ и на ТОИ прво да се покажат на локалните избори, па да мислат за парламентарните. Инфлацијата забавува, каматите паѓаат, економијата се здравува, согласни се банкарите. И пациентите со ХИВ стравуваат дека ќе останат без терапија. А Вардар филм започна со дигитализација на аудиоленти од 1940 до 2000 година. Тоа се главните теми во извештајот на Милчо Јовановски. Председателката на државата Гордана Силјановска-Давкова и лидерите на политичките партии во земјата му е честита победата на Доналд Трамп на председателските избори во САД. Давкова во честитката истакна дека земјата ќе продолжи да ги поддржува американските и глобалните напори за мирот, стабилноста и безбедноста.
цитирам. Македонија, како докажан пријател и партнер на САД, ќе продолжи да ги поддржува напорите за мир, стабилност и безбедност, засновани на потребата од правда, почитување на меѓународното право, слободата и човековото достоинство во светот, му порача Давкова на Трамп. Премиерот Христијан Митковски очекува продлабочување на партнерството меѓу двете земји. На средбата со новинарите рече: имав комуникација во текот и на бидејќи утринските часови, и ја честитав победата, очекувам уште поголемо зајакнување на ионака исклучително добрите односи помеѓу македонските граѓани, граѓаните на Соединетите Американски држави. Имаме одредени економски приоритети, очекувам тие економски приоритети да бидат уште повеќе зацврснати. Честитки упати и првиот вице-премиер Изет Меджити, цитирам: САД останува најголем сојузник на нашата земја. Како прв вице-премиер ја изразувам нашата целосна подготвеност за дополнително зајакнување на стратешките односи меѓу двете земји. Веруваме дека преку нашата блиска соработка ќе го напредиме економскиот напредок и безбедноста на земјата, наведе Меджити. Честитки до американскиот народ и Трамп упати и првиот човек на други Али Ахмети. Им честитам на американските народи и на председателот Трамп за неговиот денешен избор и го споделувам уверувањето дека американскиот фокус на Балканот ќе продолжи да биде силен како и секогаш, за конечно да се решат отворените прашања меѓу земјите од југоисточна Европа, порача Ахмети. Шефот на СДСМ Венко Филипче во честитката посакува уште повеќе да се развива пријателството и соработката меѓу двете земји. Во моје име и во име на СДСМ му е честитам победата на изборите на председателот на САД Доналд Трамп. Убеден сум дека под негово водство стратешкото партнерство меѓу САД и Северна Македонија ќе продолжи и ќе се продлабочи, вели Филипче во честитката. Конексиите што ги има владата со најблиските соработници на Трамп несомнено ќе придонесат до напредување и развивање на стратешкото партнерство, вели професорот Александар Спасеновски во изјава за МТВ. Во однос на дворешната политика, Спасеновски смета дека фокусот на САД ќе биде насочен кон Блискиот исток и Украина, а нема да биде изоставен ниту Западниот Балкан. Имајќи во преди фактот дека станува збор за една моќна веле сила од една страна, Република Македонија како мал играч во меѓународната политика може да се надева во рамките на можното, свесна за собствената големина, дека ќе успее да валоризира во поголема мера, да ги валоризира во поголема мера своите економски, политички и други интереси кога станува збор за односите со Соединетите Американски држави. Откако престижниот Нью Йорк Таймс објави дека дипломатот Ричард Гренел има сериозни шанси да го замени Блинкен и да биде новиот државен секретар на САД, се отвораат перспективи за Македонија во насока на напредување на стратешкото партнерство со Америка, велат познавачите. Дотолку повеќе што Митковски во неколку наврати се сретна со Гренел, а состаноците беа оценети како позитивни и пријателски. Во јули годинава, земјава ја посетија Хауард Лутик, еден од најважните фактори на светскиот финансиски пазар, Девин Нунес, поранешен конгресмен и бизнесменот Крис Павловски, кои важат за едни од најблиските соработници на Трамп. На состанокот со новата влада покажале интерес за инвестирање во земјава, коментира МТВ. Председател на владата Христијан Митковски изјави дека нема договорена средба со бугарскиот председател Румен Радев на маргините на самитот на Европската политичка зеница во Будимпешта, што ќе се одржи денеска. Цитирам: не, но подготвен сум да разговарам со секого, секаде врз основа на вистински договор, што ќе не однесе до целта, а не да го направиме само првиот чекор, рече Митковски. Тој во изјава кажа дека владата на ВМРО-ДПМНЕ нема да прави грешки и оти кога ќе седна на маса, ќе преговараат до крајно решение. Парламентарното мнозинство нема намера да исполни желбата на опозицијските партии за одржување предвремени парламентарни избори заедно со локалните. Иако премиерот Митковски од собранието минатата недела изјави дека се подготвени да излезат на избори, вчера во изјава за медиумите рече дека ниту СДСМ, ниту ДУИ не се подготвени за избори. ВМРО-ДПМНЕ е спремен да оди на избори утре. Не е тоа проблемот, али ние ќе одиме. Сега, дали треба да потрошиме уште 10 милиони евро пари на граѓаните, ваши пари, да застане системот, да не испорачуваме реформи, за да уште еднаш кај СДСМ се соочи со уште еден голем пораз, овој пат мислам дека ќе биде поголем од тој кој што го има пред 6 месеци,
или да избереме опција да работиме 4 години и така натаму и така натаму и да ги засукаме ракавите за доброто на граѓаните, јас би одбрал втората опција. Билка сами одвреди, на новинарите им рече дека коалицијата веќе почнала се координира да предстојните локални избори, а целта е повторно да се тркаат како коалиција. Ова влада е на почеток на својот мандат, исто така, имајќи предвид дека има консолидирано мнозинство, не гледам потреба од вонредни парламентарни избори, од повеќе што не гледам некоја консолидирана опозиција која би не предизвикала за такви избори. Осада се навела дека 65% од граѓаните не се задоволни од досегашната работа на владата, затоа се потребни нови избори. А Дуи продолжува да ја нарекува владата моноетничка и без легитимитет. Каматите паѓаат, инфлацијата забавува, не чека посветла иннина, велат банкарите и додаваат, се уште има макроекономски предизвици. Економските услови се подобруваат, пред се поради ефектите од монетарната политика. Фактори кои може да го потекнат растот се и најавените инвестиции во индустријата и инфраструктурата, изјави за медиумите Нина Недановска, член на управниот одбор на Шпарка се банка. Намалувањето на каматните стапки пак очекувано е да доведи до забрзување на инвестициониот циклус и до зголемување на кредитната активност. Треба да бидеме искрени дека кредитната активност во Република Северна Македонија и во изминатите неколку години беше на завидно ниво. Во целост, иако се идентификувани значителни ризици, постои оптимизам дека зголемената инвестиција и контролата на инфлацијата можат да создадат услови за позитивен економски напредок. Друштвото на новинарите на Македонија поднесе пријава до Основниот кривичен суд Скопје, како и до Друштвото на судии, со цел да се преземат соодветни мерки за одговорност за вчерашниот непримерен и непрофесионален однос од страна на судиката Цветанка Никодиновска од Основниот суд Бобитола кон новинари и медиумски работници. Наводно судиката Никодиновска не им дозволила на новинарите Сакам да кажам и ТВ Телма да снимаат и фотографираат на судењето против председателот на бугарскиот клуб во Основниот суд Бобитола, кои иако за тоа имале добиено одобрение од Врховниот суд. Невладините бараат 131 милион денари за програмата за ХИВ за 2025-та, поред нив во буџетот предвидени се само 90 милиони. Велат овие пари не се доволни за терапија и превенција во услови кога бројот на ХИВ инфицирани во Македонија се зголемува. Поред статистиката, во просек годишно се диагностицираат по 46 нови случаи со ХИВ-СИДА, а во моментов терапија во Македонија добиваат 430 лица. Деновиве во просториите во Националната установа Филмски центар Вардар Филм започна дигитализацијата на аудиоленти од периодот 1940 до 2000 година, кои беа зачувани во депото на Вардар Филм. Станува збор за околу 400 ленти кои содржат радиодрами, документарни филмови, македонски албанска музика, репортажи и работни фајлови од филмските класици во продукција на Вардар Филм. Побработката на сите ленти и физички забелешки кои следуваат со секоја од лентите, фајловите ќе бидат архивирани и попишани во дигитална датабаза, соопштија од Вардар Филм. Од Македонија извести нашиот редовен соработник Милче Јовановски и да подсетам дека извештеот, вестите и програмата ќе бидат достапни на нашите интернет страници sbs.com.au/macedonian и Facebook страницата SBS Macedonian, каде ќе најдете прилози, интервјуа, видеоклипови и фотогалерија. Вие сте со SBS на Македонски, со вас е Маргарита Василева. Шефот на Австралиската разузнавачка агенција вели дека ниту еден од девете терористички напади, прекини или инциденти оваа година не бил директно поврзан со конфликтот на Блискиот Исток. Откако предходно оваа година Азија го подигна нивото на закана од тероризам во Австралија поради загриженоста за безбедноста, од Азија јавуваат дека тие грижи се покажале како точни. Поопшено на оваа тема во прилогот на Рания Јалап за SBS News, што го подготви Ана Коталеска.
една од најтајните владини агенции во Австралија. Австралиската безбедносна разузнавачка организација, односно ASIO, има задача да ја заштити националната безбедност на државата, вклучително и да истражува и да ја намали шпионажата, странското мешање, политички мотивираното насилство и тероризмот. Поголем дел од нивната работа се случува во тајност. Само неколку пати годишно, австралиците имаат можност да слушнат за работата на агенцијата. We have seen spikes in political polarisation and intolerance, uncivil debate, unpeaceful protest, anti-authority beliefs have grown, trust in institutions has eroded, provocative and inflammatory behaviours has been normalised. Тоа е генералниот директор на ASIO, Майк Бургес, кога даваше докази за време на средба на Senate Estimates. Една од оние неколку можности што Австралија ги има да ја разбере работата на службата за безбедност. Уште во август тој го подигна нивото на закана од тероризам на веројатно, откако ASIO процени дека веројатноста за терористички напад или планови за напад во следните 12 месеци е повисока од 50%. Господин Бургес вели дека загриженоста што ја информираше одлуката се одигра како што беше предвидено. Тој вели дека овој тренд започна пред коронавирусот, но се засили за време на полициските часови и се влоши по нападот на Хамас на Израел. This trend began before COVID, but accelerated in response to lockdowns and other government actions. It accelerated further after the Hamas terrorist attack on Israel and again after Israel's military response. These dynamics raised the temperature of the security environment and created a climate more permissive of violence, making acts of terrorism more likely. Политички мотивираното насилство, кое го вклучува и тероризмот, е една од главните безбедносни прашања за ASIO. Од агенцијата бележат 9 терористички напади, прекини или инциденти во Австралија годинава, при што религиозно мотивирани насилни екстремисти се уште доминираат во поголемиот дел од работата на агенцијата. Тоа вклучува и стравувања околу повторното појавување на групата Исламска држава, како и Ал-Каеда, кои владата ги смета за терористички групи. Но господин Бургес вели дека ниту еден од терористичките инциденти годинава не бил директно инспириран од конфликтот во Блискиот Исток. In our assessment, one-third of the incidents involved religiously motivated violent extremism. The majority of incidents were allegedly motivated by nationalist and racist ideologies or mixed ideologies. Importantly, because this is often misunderstood, none of the attacks or plots were directly inspired by the conflict in the Middle East. Тој предупредува дека се менува типот на екстремистички заговори и идеологии. Се почесто вклучени се млади луѓе кои работат сами или во мали групи и повеќето им се непознати на полицијата и на разузнавачката служба. All involve young people, all involve lone actors or small groups, all involve low capability weapons, few of the alleged perpetrators were previously known to ASIO or police. And of those who moved to violence, the majority gave little or no warning. Конфликтот во Блискиот Исток се почувствува низ цела Австралија. Од почетокот на војната Израел-Хамас, илјадници демонстранти излегоа на улиците низ Австралија, барајќи прекин на конфликтот во главно ненасилни демонстрации. Откако поранешниот лидер на Хезбола Хасан Насрала беше убиен во израелски воздушен напад, голем број луѓе присуствуваа на бдеење и протести со знамења на Хезбола. Хезбола и Хамас се на листата на терористички организации во Австралија, а истакнувањето на знамињата може да се смета за кривично дело. Господин Бургес вели дека луѓето што веат знамења на наведените терористички групи, а кои не го прекаршуваат законот, може да се соочат со други последици, вклучително и со истрага од страна на ASIO за тоа дали тие представуваат закана за државната безбедност. As a security service, I welcome when individuals fly the flag, so to speak, and indicate that they're someone we should have an interest in.
So if people are silly enough to do that, whether it's unlawful or not is a matter for law enforcement, but I personally welcome people declaring their hand, which allows ASIO to conduct lines of inquiry and investigations into those individuals should they be a threat to security. Останете со SBS Audio на Македонски со Маргарита Василева. Додека светот го одбележува Меѓународниот ден за ставање крај на неказнивоста на злосторствата против новинарите, бројот на жртвите на палестинските новинари продолжува да расте. Обединетите нации и други организации велат дека смртта на палестинските новинари во Газа и окупираните територии ја загрозува слободата на изразување за она што навистина се случува во Газа. Од прилогот на Сидни Ленг за SBS News. На 2 ноември се одбележа Меѓународниот ден за ставање крај на неказнивоста на злосторствата против новинарите. Меѓународната обсервација е основана во 2013 година со датумот избран за комеморација на убиството на двајца француски новинари на 2 ноември 2013 година. На 1 ноември високиот комесар на Организацијата на Обединетите нации за човекови права Волкер Турк даде изјава во која вели дека Блискиот исток сега е најопасното место во светот за новинар. Главниот портпарол на Обединетите нации Стефан Дујарич вели дека стапката на убиство на палестински новинари е невидено во модерно време. Генералниот секретар во својата порака до меѓународниот медиумски семинар на Обединетите нации за мир на Блискиот исток, кој се одржува во Женева, исто така рече дека тековната забрана на меѓународни новинари во Газа уште повеќе ја задушува вистината. Тој рече дека гласот на новинарите мора да се заштити, како и слободата на печатот. Today the Secretary General delivered a message to the UN International Media Seminar on Peace in the Middle East, which is going on in Geneva. In his message he warned that journalists in Gaza have been killed at a level unseen by any conflict in modern times. The ongoing ban preventing international journalists from Gaza suffocates the truth even further, he said. At the same time, he added, several journalists have also been killed or injured, covering key stories impacting the occupied West Bank. This is unacceptable, he said. The voice of journalists must be protected and press freedom must be safeguarded. Во специјален извештај од 2024 година од Комитетот за проектни новинари, Израел и Хаити се рангирани како места со најголема веројатност да дозволат убиството на новинарите да помине неказнето. Во неодамнешниот напад, на 2 ноември, израелските одбранбени сили го убија палестинскиот новинар Билал Раджаб, со што бројот на новинари и медиумски работници убиени од Израел во Газа од октомври 2023 година е најмалку 183. На семинарот UN Media зборуваше и представникот за Палестина, доктор Ријад Мансур, кој изјави дека за време на конфликтите во последните 100 години во сите краеви на светот имаше помалку од 182 новинари кои ги загубија животите. Очигледно, изјави Мансур, дека причината за убиството на толку голем број палестински новинари во Газа е што окупаторските власти сакаат да го замолчат нивниот глас. During the last 100 years of conflicts in all corners of the globe, there were less than 182 journalists that lost their lives combined. It's obvious that this reason of killing this large number of Palestinian journalists in the Gaza Strip is the occupying authorities want to silence their voices. They don't want you to know the reality of the atrocity and the genocide committed against the Palestinian people in the Gaza Strip. Оваа година УНЕСКО ја додели својата светска награда за слобода на печатот на сите палестински новинари кои известуваат за конфликтот во Газа. Irene Khan е специјален известувач на Обединетите нации за промоција и заштита на правото на слобода на мислење и изразување. На неодамнешната презентација, таа им рече на новинарите дека на окупираните територии постои целосна неказнивост за убиствата на новинарите. Таа изјави дека таргетираните убиства на новинари, произволното притворање на десетици од нив,
големото уништување на преслужбите и опремата во Газа, одбивањето на пристап до меѓународните новинари, забраната на Алџазира, заострувањето на цензурата, се чини дека укажувана стратегија на израелските власти да го замолчат критичкото новинарство и да го попречат документирањето на можните меѓународни злостоства. Та рече, сите знаеме дека намерното убиство на новинар е воено злосторство, но ниту едно од убиствата на новинари минатата година или во предходните години на окупираната палестинска територија не било соодветно истражено или казнувано, изјави Кан. The targeted killings of journalists, the arbitrary detention of dozens of them, the extensive destruction of press facilities and equipment in Gaza, the denial of access to international journalists, as you know, I think only one has been permitted to enter by Israel, the banning of Al Jazeera, the tightening of censorship seem to indicate a strategy of the Israeli authorities to silence critical journalism and obstruct documentation of possible international crimes. We all know the deliberate killing of a journalist is a war crime, yet not a single killing of a journalist this past year, or for that matter in previous years in the occupied Palestinian territory, has ever been properly investigated, prosecuted or punished. Аната Сарагусти е директор за слобода на печатот во Унијата на новинари во Израел. Таа вели дека, иако предизвиците со кои се соочуваат израелските новинари не се споредливи со оние со кои се соочуваат палестинските медиуми, има малку простор за независни медиуми во Израел. Според Сарагусти, друга димензија е оркестрирана и финансирана, понекогаш оцрнувачка кампања против медиумите и против поединечни новинари. Тие ги нарекуваат комерцијалните канали и јавниот пренос Израел Ал Џазира како да се ангажирани во предавство, како да се поддржувачи на Хамас, вели таа. Another dimension is orchestrated and funded sometimes a smear campaign against media outlets and against individual journalists. They call the commercial channels and the public broadcast in Israel Al Jazeera, like they are engaged in treason, like they are Hamas supporters. Господјата Сарагусти вели дека Израел во моментов се обидува да донесе закон со кој има намера да го прошири законот со кој се забрануваат странски медиуми, за кои тие сметаат дека се закана за Израел, што значи дека наскоро ќе можат да ги забранат и затворат сите медиуми во Израел за кои сметаат дека се закануваат. Таа вели дека собственикот на Харец, кој е најдолготрајниот вестник во Израел, бил мета откако го обвини Израел дека спроведува режим на апартхајд. The other day the owner of Haaretz newspaper spoke in London saying something about militants of Hamas, and immediately, like they were waiting for it, immediately all government ministers decided to defund Haaretz or don't give or ban Haaretz from taxpayers' money advertisement that the government has to advertise in newspapers. And they incite against Haaretz and they delegitimize the journalists of Haaretz. 80% од сите убиства на новинари широм светот остануваат неказнето. Како и големиот број убиства на палестински новинари убиени во војната меѓу Израел и Хамас, најмалку 40 се повредени, двајца се пријавени за исчезнати, а 71 се произволно приведени. Комитетот за заштита на новинарите вели дека периодот од октомври 2023 година е најсмртоносниот период за новинарството откако почнале да собираат податоци. Останете со SPS на Македонски, со вас е Маргарита Василева. Еднаквост, најчесто употребуваниот збор во меѓународната заедница во врска со правдата, луѓето да бидат фер еден спрема друг и да се третира секој човек како човек, според дефиницијата на просветителниот филозоф Имануел Кант, еден од најистакнатите мислители на просветителството. Неговата сеопфатна и систематска работа во епистемологијата или теоријата на знаењето, етиката и естетиката влијаеше во голема мера на целата последователна филозофија, особено на
различните школи на кантианизмот и идеализмот. Џим Томев, македонски автор, поет, лингвист, поранешен професор по англиски јазик и прв главен уредник на весникот Австралиско-македонски неделник во Мелбурн, со посебен стил го образложува поимот еднаквост, давајќи обсежен контекст на зборот кој, како што вели, еволуирал низ вековите. Проследете го и денешново трето издание од серијата Попладневни разговори со Џим Томев за еднаквоста. Ќе се вратам назад на текстот, да. Затоа се зборува за оваа декларација на универзални човекови права за сите кои можеме да ја прифатиме. Но човечката природа е таква што ќе се има контроверзи. Не може да се согласа сите, и како што рекоме, ново сообщено е изјавата во првиот член и во како другите членови, 29 членови, затоа секојаш ќе се толкува на разни начини. Од било кој сака да, страни, да, кој може не се однесува интелектуално со правото, или intellectual dishonesty, што велиме, или кој сака да манипулира, или кој сака да во толкува да му се годи повеќе за целите, политичките цели, како на некои диктатори. Затоа разновидноста на човекот не можеш да ја вклопиш во една доктрина, да речем, било комунистичка или некоја религија, и да речеш, воа е вистината, тоа останува е за сите, да, значи догма. Затоа не верувам дека сум атеистот, и тоа е, не паро разбервам поимот, нели? Но сакам да истакна дека најдобриот став за мене е да бидам слободен за да се мислам и да следам она што ми е, ме интересува, и да си ја задоволам љубопитноста, нели? А пак за да се вратиме назад на еднаквоста, контроверзалниот збор, ако речиме да, многу абстрактна е изјавата на првиот член, како на сите другите, току другите се по-посебни, како, знаеш, жените да има исти права, децата, да не има расизам, да не има мисоджени, шо велат, омраза на жени, малтретирање на деца, сите тие се одлични работи, секој мора да се согласи на тоа. Проблемот е што значи малтретирање, што значи дискриминација во секој случај. Мора повторно да се дефинира. Да, да, не можеш сите да ја задоволиш со дефиниција. Треба посебни ситуации, конкретни настани кои ќе се анализираат, и секојаш одлуката ќе биде донесена било од суди или било од обштеството за како и кое е лошо, кое е арно. Секогаш тоа ќе биде од човек. Правено, оти не можеш да апелираш на надприродни сили, оти не може секој да се согласи со тоа. Та христијанската вера е поделена за кој како му рекол Бога, например, ако речиш дека Бог сака да постиш 6 недели пред Великден, протестантите ќе речат, не, тие се католички работи или православни. Значи, христијаните самите се во судир за, да, за каква, да, диета Господ убендисва или ќе те прочисти, или било како, за прическа. Но овие не можеме да се фрлиме во очај, дека не можеме да се согласиме за термини, за тоа ти вела, клучните зборови и секогаш треба да ја објасниме, затоа ја потфатив оваа работа. За барем самиот да ми е јасно, да не ми биде умот во магла. Ама ако не можеме да и решиме јасно дека не може да се реша сите проблеми само со расчистување или дефинирање на термини, да, на јазикот, да, току барем ќе имаме некој правец, како што ни го дава ова декларацијата, по кој мораме да трниме. Оти декларацијата ни подготвува почва за револуција, за права, за цел свет. Значи, колку какви аргументи да поставиш за да оправдаш малтретирањето на жени, мислам, тука има критериуми кои ќе се, за тоа се зборва за универзални. Ако жената ја малтретираш и ја сметаш за слуга, например, во бракот,
ќе има караница со вредностите на, на декларацијата. И затоа обидот да имаме една светска влада, како Обединетите нации, е многу тешка и мако трнива работа, и влијањето на суперсилите се секогаш посилни и честопати сака да бидат исклучени од истите правила, како американците, например, инако не сака да, да ги судат за, за воени злосорства и така да. Натам. Тоа друга тема. Сега, еднаквоста, но секоја станува спор со термин како еднаквоста. Со кого доаѓа во судир? Доаѓа во судир секоја што авторитетни влади. Например, тоа што зборот фашизм значи е дека има лидери кои повеќе знаат, повеќе власт има и другите сите ќе ги следат. И ќе биде таа една борба, борба за да победа, за да ги контролираат другите луѓе. Mm-hmm. Станува збор сега за една филозофија, политичка филозофија, каде еднаквоста е губење на време и невозможно, ќе речат. Ја како Хитлер рече, не се губете времето со демократија. И не ме пофалувајте само со тоа што ја уништив комунистите, другите, сите други малцинства ја уништив, сите други партии. Тоа беше право фашизамот и тоа беше верување од Хитлер дека само една раца, еден народ чинеше, и тоа беа германците. И другите сите ќе треба... И една политичка филозофија, тоа беше нацистичката. И вредностите на нацистичката филозофија е... Едноставно е да има контрол елитата, една група и со воена сила. Сега, за значењето, например, се станува спор во тој случај со еднаквоста, оти ќе треба да има лидер и ќе треба да има некој што наредва или група или еден диктатор, како да. Што беше Хитлер и Мусолини и други побратими што имаја во тоа време. А пак широк е зборот еднаквоста, како демократијата, оти, знаеш, во диктаторски земји, во времето на советскиот систем, се зборуваше од децата бегалци, например, ќе ти рече, не префрлија во, избегавне во демократските земји на источниот блок. Да. Значи, тамо демократијата се значеше дека народни републики беа, нели? Како Република Македонија беше народна република, пред да се стори социјалистичка република. Да. Ама секој текст, како што е декларацијата, предизвикува контроверција и бара промени во светот, во постоечиот свет, каде статус квото, например, во многу земји, каде Средниот Исток или во Африка, во Америка, во Европа, каде менталните навики и мислења кај народот општо се во контрадикција со вакви изјави, да ни се почитува правата или да бидеме еднакви. Сега, да се вратиме на овој зборот еднаквост, дали значи зошто, што сака да кажи декларацијата, во кој смисл мора да бидеме еднакви? Можеме сите гени да бидеме како Ајнштајн? За да имаме еднакви права, проблемот не е да бидиме еднакви по дарби или по... Само да ја имаме можноста, нели? Mm-hmm. Затоа се зборува за... Например, да, кога почна борбата за права во сите обштества, што се сметаа демократски, историски се разбира најинтензивно, по-успешно се во западните земји, во која една од кои ние се разговараме за вие работот, има земји во која не можеш. Не смеат да се дискутира. Не смеат да се дискутира и вакви изјави. Немаш таков слободен говор. Но секој збор си родва, да речеме, нови фрази, нови појми, нови идеи, како, например, подеднакви можности. Equality of opportunity на англиски. Да. И затоа имаше и во Австралија, и во Англија, и било каја комисија за подеднакви можности.
equal opportunity. Полова еднаквост, тоа знаеме добро, жените да бидат третирани со еднаквост и други работи како расна еднаквост, било каква кожа да имаш, боја на кожа или фризура, или еднаквост пред законот, фактот што си човек мора автоматски да ти нуди правата. Права. Во сите овие случаи што и наведов, не станува збор за сличност и идентичност за во ментални или физички капацитети или дарби во на човекот, некои таленти или такви карактеристики кои што се расподелени, не се еднакво расподелени кај сите или развиени поединци кои според шансата или не е наведена никаква специфична карактеристика, сакате да кажете. Да, да. Само фактот што си човек, нормален се разбира, сите знаеме до некаде, што значи нормален човек, али значи човек кој е дел од човечиот род. Да. Али од човештвото, али од човечкото семејство, кашо вика декларацијата во, да, во преамбулата од тоа време. Фактот што не постои таква еднаквост, значи со карактеристиките или со дарбите или со способностите, е очигледно, очигледна работа. Не е можно да се живее во светот без да разбере дека еднаквоста на права. И со тоа дојдовме до пред крајот на емисијата. Време да се подсетиме на главните вести на SBS. Камала Харис му се јави на Доналд Трамп за да му честита за победата на председателските избори во Соединетите Американски држави. И светските лидери го поздравуваат реизборот на Доналд Трамп, а и политичкиот врв во Македонија со честитки до идниот председател на САД и до американскиот народ. Ви благодарам на вашето внимание, драги слушатели. Разговорот со господинот Џим Томев ќе продолжи идниот четврток на тема еднаквост, а нашата следна средба со вас е утре во 12 напладне, а во меѓувреме повелите и на нашите интернет и Facebook страници. Од Маргарита Василева се најдобро. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.